Италијанскиот гигант Алианц Милано се покажа како голем и тежок предизвик за македонскиот вице-шампион Штип Угода. Без било какво изненадување, италијанскиот тим во моќно издание и со 0-3 во сетови славеше над штипскиот тим во 16 на финалето од Челендж Купот во натпревар кој што се одигра во Радовиш. Уште во првиот сет, италијанците најавија дека ќе доминираат откако го освоија сетот со 12-25, а пак веќе во вториот сет само ја повторија одличната игра со 14-25. Во третиот сет Штип Угода освои повеќе поени, но сетот го загуби со 20-25 за конечен 0-3. Сепак, Алианц Милано е тим од светски ранг, како што истакна и тренерот на Штип Угода Кристијан Ристевски на пресконференцијата пред мечот. Тимот од Милано е составен од репрезентативци на Италија, Бразил, Финска, Јапонија, Белгија, што само кажуваше дека разликата и квалитетот е голема. Штип Угода одлично се претставува на европската сцена во својата дебитантска сезона, откако претходно македонскиот вице-шампион го елиминираше норвешкиот Кол-Ил од Осло. Реваншот од мечот меѓу Штип Угода и Алианц Милано ќе се одигра на 6 јануари 2026 година на италијанско тло.